Стапи на сила владината мерка, новогодишна кошничка, која на граѓаните им донесе пониски цени од минимум 10% за околу 1000 производи. Со новогодишната кошничка се опфатени повеќе од 80 компании, односно повеќе од 300 продажни пунктови во сите градови во Македонија. Граѓаните, задоволни од мерката на владата, велат дека доаѓа во вистинско време, токму пред празниците, кога потрошувачката е поголема од вообичаено. Сметаат дека на овој начин се заштитени од ценовен шок и за празниците ќе можат да си дозволат повеќе на трпезата. Сега јас ситно нешто испазарев, еве гледам има и контрола од пазарно, да ги пофалиме. Сега гледам проверуваат. Да, задоволни сме. Да, да. Па се разбира доколку се применува. Искрен да бидам, не забележав сега ништо посебно, така да можеби од утре ќе биде повеќе видливо во продавниците. Сега колку како ќе бидат намалени, ќе видиме сега околу Нова година кога ќе купиме све што треба. Па да видиме како ќе биде. Уште не сум проверил. Мерката ја промовираше и премиерот Христијан Мицкоски на својот Facebook профил. Со мерката премиерот потврди дека владата се грижи за граѓаните и ги заштитува од ценовен шок. Во новогодишната потрошувачка кошничка листа спаѓа цела низа на производи како леб и житарици, пекарски производи, месо и преработка од месо, риба, млеко и млечни производи, кондиторски производи, свежо замрзнато и конзервирано овошје и зеленчук, безалкохолни, газирани и негазирани напитоци и друго. Владата и ресорното министерство работат на проширување на производите кои влегуваат во кошничката во новата година. Министерот Дурмиши, меѓу другото, потенцираше дека постои реална можност за зголемување на попуста на продуктите поголем од 10%. Додека трае оваа кампања до 15 јануари, очекуваме уште компании да дадат свои производи кои ќе бидат со намалени цени повеќе од 10% и повеќе. Преку оваа мерка директно им излеземе на пресрет на граѓаните, покажавме дека посветено ќе работиме за да ја подобруваме животниот стандард на граѓаните. Од Државниот пазарен инспекторат апелираат трговците да ја почитуваат мерката која ја донесе владата. Ги повикуваат граѓаните, доколку забележат дека нема измени во цените, да пријават. А исто така, најавени се инспекциски контроли кои ќе ја следат состојбата на терен. Пазарниот инспекторат низ цела Македонија врши контроли во ланци на маркети кои согласно закон вршат дејност и во недела. Се со цел мониторинг на цените на производите кои се опфатени во новогодишната кошничка. Од мониторингот денешен е утврдено дека цените на производите се намалени за 10% и на рафтовите се означени со соодветната ознака. Мерката новогодишна кошничка е предвидена да трае еден месец, односно од 15 декември до 15 јануари.